на пренесената надлежност на јавното претпријатие Комуналец опфаќа да тие се организираат во делот на заловувањето на кучињата скитници, или пак и истите можат и тие со тендер да ја дадат на некоја овластена институција која што може и ги исполнува законските услови за исполнување на оваа дејност. До сега не сме ја носеле оваа програма, ова е законска обврска и затоа ја даваме како точка на дневен ред. На неколку пати се споменува во самата програма прифатилиште. Каде ќе се наоѓа тоа прифатилиште? Оваа дејност може да ја извршува директно јавното претпријатие Комуналец, а може и да ја дадат на овластени институции кои што се регистрирани и лиценцирани за оваа дејност. Значи, во првата година од работењето на јавното претпријатие Комуналец, најверојатно тие ќе го дадат на некоја јавна институција која што има овластување и таа јавна институција има и прифатилиште, има и своја ветеринарна станица и сите дејности ќе ги обавува како што треба по законот. Додека за тој период, додека е дадено ова на некоја друга организација, јавното претпријатие Комуналец треба да се опреми со простор каде што ќе се стационираат кучињата, тоа ќе биде, значи, на некој начин стационар или прифатилиште, каде што ќе се третираат соодветно, дали ќе треба со еутаназија, дали ќе треба со кастрирање, дали ќе треба со некои други активности кои што се предвидени со законот, ќе се чуваат 24, 48 сати, се согласно закон и на тој начин ќе се регулира таа дејност да нема кучиња скитници на територијата на општина Кавадарци.